Соочувајќи се со незадоволувачкото ниво на продажба, посебно во Европа, Lynk & Co последниве години забрзано работеше на освежувањето на својата гама. Еден од новите адути веќе пристигна на пазарот, најпрво во Кина под ознаката Z20, а сега и на стариот континент како 02. Нема ништо заедничко со моделот кој таму се продава под тоа име, бидејќи се работи за електричен кросовер, засега само со еден електромотор од 272 коњски сили, сместен назад, и батерии доволни за автономија од 435 километри. Базиран е на платформата што ја користат Volvo EX30 и Smart број 1, кои исто така се произведуваат во погоните на матичната компанија Гили. Долг е 4,46 метри и, како велат, развиен во Шведска, но сепак дизајнерски многу е близок на Zeekr X, кој исто така е на патот кон Европа. За разлика од него, срцата на купувачите ќе ги освојува со својата купеовска линија на стаклениот покрив и поиздашните пакети опрема, како и со цената од 35.500 евра.